април. Меѓу кои Пратениците на ВМРО ДПМН на веќе една недела не учествуваат во работата на собранието и денеска не дојдоа на комисијата за финансирање и буџет. Председателката Кузмановска повторно ја откажа закажаната седница за да не се блокира носењето на буџетот за 2018-та. Собраническиот спикер Талат Џафери за председавач го назначи Васко Ковачевски од СДСМ. Ова беше неизбежен чекор затоа што сите сме сведоци дека во изминатиот период седниците на комисијата секојдневно се закажува и се откажува. Наша обврска е да запазиме процедурата за усвојување на еден од најважните документи од кои што зависи целокупното функционирање на државата. Ние како владеачко парламентарно мнозинство сме должни да обезбедиме општа аманманска расправа за буџетот. Верувам дека и пратениците на ВМРО-ДПМН ќе учествуваат на седницата и ќе дадат свој придонес во подготовката на буџетот, со оглед на тоа што имаат поднесено голем број на аманмани. Во пратеничката група на ВМРО-ДПМН велат дека немаат конечна одлука како ќе действуваат во собранието, дали ќе бойкотираат или не. Неофицијално додаваат дека со отсутството сакаат да испратат порака, оти не е во ред приведувањето на нивните колеги. Поголемиот број пратеници не биле за напуштање на собранието, бидејќи така ќе ја олеснат на СДСМ. Најавуваат дека во наредниот период ќе ги користат сите деловнички можности за да ја отежнат работата на власта. Комисијата за финансирање и буџет има уште 4 дена за носење на предлог буџетот. На пленарна седница ќе се најде во средината на наредната недела. Во секој момент председателката на комисијата, нашата колешка Лилјана Кузмановска, може да дојде и да продолжи да ја води комисијата и да почнеме дебата суштинска онака како што личи, затоа што роковите течат. Денес е шестиот ден, а вкупно се 10. И ние мора да продолжиме во секој случај со работа на оваа комисија. Денеска во Обштината Ѓорче Петров, Советничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата, како подршка на притворените од настаните на 27 април, ја напуштија седницата. Остануваме доследни на поддршката на притворените уставообранители од настаните од 27 април и нема да присуствуваме на следните седници, каде што тие ќе бидат исто така искористувани во полза на власта. Остануваме да ги поддржуваме се додека не падне оваа полициска хунта. Советниците на ВМРО-ДПМН од Вевчани, Газибаба и Берово веќе ја бойкотираат работата на општинските совети. Од партијата велат дека советниците во знак на револт само иницијативно ги преземаат овие чекори.